Преку 200 велосипедисти и рекреативци на велосипедската трка во Штип. Голем број на заинтересирани млади од сите краеви на државата викендот пристигнаа во Штип на велосипедската трка која што Универзитетот Гоце Делчев ја организираше по повод својот патрон празник. Во категоријата сениори победник беше актуелниот шампион на Македонија Стефан Петровски од тимот Вело М. Второто место во оваа категорија му припадна на Никола Левков од тимот Енерџи, а третото на Дарко Симоновски исто така од тимот Енерџи. Во јуниори прво место му припадна на Денис Каевски од Вело М, второто место на Кристијан Ванчевски од тимот МКВ Велес, а третото место на Марио Петровски од Вело М. Медали и пехари беа доделени во категориите кадети и јуниори, а имаше голем број на надпреварувачи и во рекреативниот дел на трката. Првиот круг го извозија актуелниот и предходниот ректор на универзитетот, проректорите и многу професори од универзитетот. Универзитетот Гоце Делчев трката ја организираше како дел од прославата на 9 години од своето основање. Ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев истакна дека УГД посветува особено внимание на културата и спортот. Во рамките на прославицата на Университетот 9 години од основањето на Университетот Гоце Делчев во Штип, ние организиравме заедно со Обштината велосипедска трка низ улиците на градот Штип, како е една наша определба во делот на подржувањето на културата и спортот во градот, односно Университетот да биде мац обществено поодговорен. И речи сметаме дека не е доволно само да бидеме пристани во овој град, некој да помогнеме во градот во делот на културата, спортот и образованието. Денот на Универзитетот 27 март, секоја година ќе биде традиционална и тоа ќе биде традиција на Универзитетот во поглед на промоцијата на културата, на спортот и на образованието, во нас, како реков, на се поголема одговорност на Универзитетот во томчеството. Трката се одвиваше во центарот на градот, а покрај професионалните и лиценцирани велосипедисти учествуваа и рекреативци, но и најмладите со своите мали велосипеди кои имаа возење на площадот Слобода во Штип. Значи, навистина една голема благодарност на сите кои што се вклучија во организацијата на оваа голема манифестација. Во разговорот и со предучилишните установи и со основните училишта, голема благодарност за нив, бидејќи навистина и покрај тоа што беше времето не баш добро за ваква организација, дојдоа сите деца, сите клубови, сите здруженија го поддржаа настанот и се реализираше онака како што беше планирано. Може би повеќе од 400 до 500 активисти кои што го промовираа велосипедизмот денес беа присутни и на некој начин ова планираме да премине во една традиционална манифестација во рамките на организацијата на патронатот. А како беше целта што се еве постигна? Главната цел беше како институција да покажеме нашата обществена одговорност и да го промовираме велосипедизмот како едно алтернативно превозно средство, како средство кое што треба да биде рамноправно, да ја промовираме здравата и животна средина и сето на кое што го повлекува и тоа спортскиот дух, подигање на совеста, свеста за организација на вакви настани, вмржување на повеќе институции. Покрај трката на площадот настапија неколку штипски музички групи, но и диџеи кои ја забавуваа присутната публика. Целосните резултати од сите надпреварувања се следниве. Рекреативци до 15 години женски прво место освои Викторија Стаменова. Во рекреативци до 15 години машки првото место му припадна на Давид Милошев, второто на Никола Велков, а третото на Панче Поп Методиев. Рекреативците над 15 години женски првото место го освои Драгана Стојменова, второто Александра Георгиевска, а третото на Гордана Донева. Во категоријата рекреативци над 15 години машки првото место му припадна на Тони Байрактаров, второто место на Милан Димитриовски, а третото Саше Величковски. Во категоријата U13 машки првото место го зеде Војдан Тодоров од тимот Енерџи, второто на Андреј Танушевски исто така од тимот Енерџи, а Леј Пановски беше на третата позиција од тимот МКВ Велес. Во категоријата U15 машки првото место го освои Виктор Ванчевски од МКВ Велес, второто Зоран Петревски од Илинден, а третото Роберт Пановски исто така од МКВ Велес. Во категоријата U15 жени првото место го освои Анита Величковска од Оксиджен, второто Анита Антовска исто така од Оксиджен, а третото Мила Анастасовска од Вело М. Во категоријата кадети на првата позиција заврши Милош Милевски од Вело М, на второто Марко Стефановски од Илинден, а на третото Горијан Крстев од МКВ Велес. Во категоријата Мастерс на првото место беше Сашо Јосифовски од Енерџи, на второто Ален Денковски од Вело М, а на третото Дејан Новковски од Енерџи. Во категоријата Јуниор првото место го зеде Денис Каевски од Вело М, второто место Кристијан Ванчевски од МКВ Велес и на третата позиција Марио Петровски од Вело М. Во категоријата Сениори првото место му припадна на Стефан Петровски од Вело М, второто на Никола Левков од Енерџи и третото на Дарко Симоновски исто така од Енерџи.
На настанот покрај велосипедската трка се доделија и медалите и пехарите на студентите кои учествуваа во универзитетските спортски игри, кои што се одржаа предходната седмица. Игрите се одиграа во баскет, пинг-понг и одбојка.